ете вакви млади, талентирани боксери, иднина на кумановскиот бокс. Можеби Куманово повторно ќе добие олимписки шампион. Најпрвин, Куманово е град на спортот. Имаме многу спортови, но најпотребниот спорт е токму боксот. На мое општо задоволство, благодарејќи на иницијатива на група ентузијасти, но и докажани спортски работници од општина Куманово, се формираше повторно боксерскиот клуб Куманово 84 и наша обврска како општина, нели, беше да ги поддржиме и дадовме мала логистичка, техничка, финансиска поддршка и тука сме кај што сме. Имаме голем број на млади потенцијални таленти и јас се користам оваа прилика да се заблагодарам на сите оние кои што учествуваа во еден ваков проект, а тоа е возобновување на боксот во Куманово. Не можам а да не спомнам дека покрај правните и физичките лица кои што се заложија, првенствено тука заедно денеска со нас се и нашите, дел од нашите олимпијци, носители на олимписки медали, помеѓу кои Реџеп Реџеповски, а и европски прваци како што Самет Салиевски, Мухамед Али и останатите наши кумановски боксери. Боксерскиот клуб ќе биде секако отворен за сите работници во спортот и се надевам дека повторно ќе го доживееме овој момент кога Куманово повторно ќе биде градот на олимпијците и повторно ќе го славиме олимпиското. Во секој случај, вие сте на располагање максимално да помагате и во наредниот период. Да, секако општина Куманово е подготвена да даде поддршка на сите спортски клубови во нашата општина, особено оние кои што го носат предзнакот на општина Куманово и во своето име го имаат Куманово како составен дел на клубот. Да се надеваме дека за 4 до 5 години покрај бистите на Реџеповски и Русовски ќе имаме овдека два нови претставници на тие олимписки медали. Да, во следниот период, секако, не само боксот, сите спортови се макотрпни, бараат многу труд, вложување, откажување од многу други работи и со упорна работа овие млади луѓе кои што денес ги гледаме можат достоинствено да бидат амбасадори и на Куманово и на Република Македонија на меѓународен план, бидејќи Куманово има талентирани граѓани во сите спортски дисциплини, а да не зборуваме за боксот, бидејќи тука го имаме и еден Аце Русевски, Реџеп Реџеповски и сите останати наши носители на високи признанија на меѓународен план. И воедно овде сакам да најавам дека во следниот период општина Куманово ќе се обиде да изгради една олимписка чешма во градот, каде што ќе бидат ставени имињата на овие наши олимпици и ќе биде за пример за сите останати спортисти кои што еден ден, можеби после макотрпно вложување во спортот и откажување од многу нешта, нивното име ќе биде ставено. Како прв совет на градот,